Radiovizija vi go predstavlja Noćen Ekspres na kanal 77. Во последните неколку години видовме елементи на политичка наука или така наречено државно заробеништво. Практично, луѓето, политичките партии или демократските политички партии не успеваат да придонесат ништо од демократскиот аспект и можам да зборувам повеќе за тие мерки. Спротивно на тоа, имаме организации политички партии кои станале машини што работат за индивидуалци или за група индивидуи кои што не работат ништо за еднината на државата. Тие работат за нивни собствени цели, да се збогатат и слично, без да ги согледат вистинските потреби на народот. Граѓанинот не е активен доколку седи дома и гледа телевизија, тој има свое мислење и негов глас, но не прави многу. Тоа што ние пробуваме да го направиме е да ги стимулираме граѓаните, да ги образуваме, да работиме со нив, да се вклучат активно во нивното општество, а не само да заработуваат за тоа. Ако излезете надвор и видите канта за отпад што не е на свое место, не жалете се, направете нешто во врска со тоа. Зборувајте со соседот, зборувајте во медиум, зборувајте во радио емисија, затоа што знаете дека не треба да биде таму. Тоа е активен граѓанин. Ако зборувам како професионалец, морам да кажам дека не сум целосно сигурен каде води сето ова. Дали одиме во правецот каде што е Турција, например, или одиме во правец на некои други примери во нашето подрачје, како што тоа го прават други земји со прогрес. Кога ќе помислам на Македонија, се уште мислам на Македонија пред конфликтот во 2001 година и неколку години подоцна, после конфликтот, кога луѓето имаа повеќе дух за да ја направат независна Македонија. Всушност, од моја гледна точка, за прв пат во историјата на Република Македонија, навистина има шанси како држава на народот, т.е. држава на повеќе народи, како модерна европска земја да направи и да овозможи фантастичен простор за народот. Но тоа не е така лесно. Последните неколку години во Македонија се случува феноменот, интернационално познат како стеснување на просторот, што значи неовозможување на граѓаните да учествуваат активно. Од моја гледна точка, луѓето се притиснати против своја волја, и тоа не само од една политичка партија. Политичките партии не го прават тоа што треба, туку ги притискаат луѓето да влезат во тие политички партии, и тоа е всушност единствениот начин за еднината на некој граѓанин. Прво, ова е многу сомнително и ова не е единствениот начин. Имам видено доста промени во периодот додека сум тука. Гледам дека многу граѓани протестираат на различен начин. Сето тоа е на национално ниво. Сите знаеме што се случува, вклучувајќи ги студентски пленум, Шарената револуција, LGBT заедницата. Сите знаеме дека ситуацијата во државата е на загрижувачко ниво, но многу пријатели надвор од државата сакаат мојата држава и придонесуваат многу за развој на државата. Сликата веќе не е толку црна како пред неколку години. Имам видено доста активни ситуации каде што луѓето се собираат и дебатираат за тоа што ќе се прави, што е многу позитивно. Кога дојдов во државата ми беше представено дека овде има голем етнички проблем. Ќе морам да ве разочарам, но јас не верувам во тоа. Бидејќи имам видено доста соработка помеѓу различни етнички групи. Една од најубавите работи во обштествените движења овде во последната година е всушност тоа. Шарено е. Јас мислам дека и тоа значи Шарената револуција. Гледам секакви луѓе од различни припаднички групи. Гледам млади луѓе, мажи, жени, деца, македонци, албанци, турци, срби, интернационални луѓе одат рамо до рамо. Го гледам знамето на виножитото, LGBT и многу други. Ова е одлична презентација за моментална Македонија за војнина, бидејќи нештото што многу го сакам во Македонија е точно тоа. Тоа е шарена, мултидимензионална и мислам дека многу луѓе овде знаат за што се борат и како сакаат да им изгледа еднината. Би им кажал на лидерите во оваа држава, ајде да им дадеме шанса на овие луѓе. Дајте им простор да го кажат своето мислење и исполнувајте ги нивните барања, бидејќи луѓето точно знаат што е необходно. Ноќен Експрес на канал 77.